изнуда и уцена од страна на познато лице, идентификувано лице во врска со некакво видео. Значи тако бе настанато. Че видео ја не потребно. Не, бараше пари за видео кое што му однесени му се парите, ќе поднесам пријавата, само сакам да прашам дали тоа да биде на овој начин пријавата, дали да додам во првата полициска станица. Да го разделиме. И после тоа му го дадовме првот на Боки, му се јави Боки, се слуша со него, тој му бараше пари на Боки, му вика ако сакаш да остани тоа, ова како се вика лајвот да се врати назад, ќе ми дадеш 1000 евра. Јас му Здраво, пријатели, денес ќе зборуваме за последните случувања и ќе донесеме објаснување на наш начин, во стилот на Волос. Што точно се случува помеѓу Ритко, Боки 13 и Гунеш? Волос. Денес Балканот повторно зовре од скандал. Боки 13 и Ритко влегоа во нова драма што ја тресе целата јавност. На YouTube каналот на Боки 13, еден пејач поднесе страјк за авторски права. Но тоа не беше обичен страјк. Пејачот бараше 500 евра за да го тргне ударот од каналот. Парите требаше да се предадат лично. И човекот што ги однесе беше Ритко. Но тука започнува вистинската приказна. Откако парите беа дадени, Ритко и Боки 13 решија да не молчат. Во живо емитување, јавно ја отворија целата ситуација и објавија дека случајот е пријавен директно во полиција. И резултатот? Под притисок на јавноста и органите. Парите беа вратени назад. Скандалот можеби е привремено затворен. Но оваа приказна само го покаже едно. На Балканот, вистината секогаш исплива на површина. Од целата приказна се појавува уште едно звучно име – пејачот Ерџан. Според тоа што го откри Ритко, Ерџан бил тој што ја дал идејата за страјк. Тој наводно му кажал на пејачот Гунеш што треба да направи и како да постапи. Гунеш ја прифаќа идејата. И токму по таа стратегија се прави страјк на YouTube каналот на Боки 13. Со други зборови, планот започнува кај Ерџан, Гунеш го одобрува, а ударот завршува кај Боки 13. Се уште не знаеме колку од ова е вистина. Времето ќе покаже. Полека сите коцки ќе се состават. И токму времето ќе докаже кој бил во право, а кој не.